Грција, Бугарија и Србија сметаат дека е необходна стабилизација на внатрешнополитичката ситуација во Македонија, како и продолжување на диалогот за изнаоѓање взаемно прифатливо решение за прашањето за името. Заклучиле на вчерашната трилатерална средба во Солун грчкиот премиер Алексис Ципрас, неговиот бугарски колега Бојко Борисов и српскиот претседател Александар Вучик. Тоа според нив ќе отвори перспективата на Македонија за членство во ЕУ и НАТО. Грчките и бугарските медиуми денеска пренесуваат дека Ципрас на заедничката пресконференција со Борисов и Вучик истакнал оти Грција и ЕУ ги поддржуваат напорите за евроинтеграција на Балканот, но оти земјите аспиранти треба да ги исполнат неопходните услови. Во контекст на ситуацијата во Македонија, Ципрас укажал на неопходноста од воспоставување мир и стабилност во земјата. Нагласил дека е важно да се води диалог и да се најде заедничко прифатливо решение за спорот за името, кое, како што посочил, е предуслов за поддршка на Атина на патот на Скопје кон Европската унија. Бугарскиот премиер Борисов пак рекел дека по самитот во Трст гледа по-оптимистички на европската перспектива на земјите од Западен Балкан. Предупредил дека ЕУ не треба да го запоставува Балканот, бидејќи постојат амбиции на некои земји за нивно влијание во регионот. Борисов најавил дека Бугарија за време на претседавањето со Европската унија во првата половина од наредната година ќе се залага за поттикнување на европерспективите на државите од Западен Балкан. Тој смета дека соработката меѓу земјите во регионот не треба да биде според моделот на поранешна Југославија, туку секоја држава поединечно да има пристап до Европската унија. Што се однесува до спорот со името пак, грчкиот министер за надворешни работи Никос Кодзијас во понеделник во Брисел ќе се сретне со медиаторот на Обединетите нации во спорот со името Метју Нимиц. Кодзијас пред неколку дена во интервју за грчката телевизија Антена не одговори на новинарско прашање кои се црвените линии на грчката влада во спорот за името. Тој изјави дека би било голема грешка да се произнесе по прашањето пред средбата со Нимиц.